Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Регата во организација на иницијативата за заедничка Македонија. Синоќа пожар во куќа во центарот на Охрид. Повредениот велосипедист се бори за живот во Скопје. Исчезна 55 годишен жител на Октиси. Акција за чистење на крајбрежјето на Охридското езеро. Сојузот за училишен спорт и Општина Охрид ја започна училишната лига за мали спортови. Охридските ученици се вклучија во проектот Игри без граници. Ова се само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме денеска. Вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охриѓани со бродови и кајчиња дадоа поддршка за заедничка Македонија. Во Охрид започна училишната лига во мали спортови. Ерупција на вулканот Етна, туристите бегале во паника. Регата во организација на иницијативата за заедничка Македонија. Централниот настан се случуваше во Охридското езеро и наместо да се маршира, поддржувачите со бродови и кајчиња ја искажаа својата поддршка за унитарна и заедничка Република Македонија. Охриѓани денеска со регата на бродови и кајчиња ја искажаа својата поддршка за унитарна и заедничка Република Македонија. Охридскиот актер Горан Стојановски пораша дека она што во моментов се случува во Македонија е вистинска свест за нашата држава. Ништо не е невообичаено во овој момент. Во овој момент највообичаено и она што најдобро се случува во Република Македонија е вистинска свест за нашата држава. Тоа чувство на заедништво што сега се раја, мислам дека е сериозно добитна комбинација за нашата држава. Не може да се подметнуваат работи народот кој ги негира. Ме разбирате? Тоа е целата работа. Значи, народот не смее да биде изигран. Режисерот и член на иницијативата за заедничка Македонија Борис Дамовски истакна дека народот знае да си ја зачува државата. Ние имаме страша од 150.000 луѓе низ цела Македонија секој ден. Денеска сме тука да ги повреме малце и водите македонски и да продолжиме со нашите барања и со нашата упорност да дочуваме тоа што ни е оставено. Богдан Илиевски потврди дека протестите ќе траат се до исполнување на нивните барања, а тоа е неприфаќање на албанската платформа и зачувување на унитарниот карактер на Македонија. Се разбира дека ќе продолжат, има тенденција да зголемуваат раста, значи дека сме на правиот пат. Повеќе 150.000 луѓе секој ден да излегуваат на улица без никаква задршка да си го кажат она што го чувствуваат, односно да кажат дека се разбудени, дека веќе им е доста од тоа да слушаат, дека е време сега ние да зборуваме, а другите да не слушаат, се одличен показател дека искрената мисла со која трнавме ние на овој пат не само што нема да згасне, него и ќе се распламти уште повеќе. Акцијата најде на голем одзив од граѓаните кои јасно и гласно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија. Синоќа пожар во центарот на Охрид на улицата Петар Чауле. Синоќа избулна пожар во куќа на улицата Петар Чауле во центарот на Охрид. Неофицијално пожарот избувнал од оџакот на куќата. По пријавата за пожарот, веднаш на терен интервенираа две возила од противпожарната единица од Охрид. Неофицијално опожарена е една соба од куќата и подрумските простории. За среќа предизвикана е само материјална штета. Велосипедистот што беше повреден во вчерашната сообраќајна несреќа на регионалниот пат Охрид Светинаум се здоби со внатрешно карварење во главата поради што е пренесен во клиничкиот центар во Скопје. Вчера околу 15 часот и 40 минути на регионалниот пат Охрид Светинаум кај влезот од хотелот Инекс Горица се случи сообраќајна незгода помеѓу товарно моторно возило Фиат Фиорино со охридски регистарски ознаки управувано од 42 годишниот МН од охридското село Шипокно и велосипед управуван од 52 годишниот БИ од населбата Свети Стефан.
Во незгодата велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди, поточно со внатрешно крвавење во главата. По укажаната лекарска помош во општата болница во Охрид, поради сериозноста на повредите, тешко повредениот велосипедист бил пренесен во клиничкиот центар во Скопје. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, увид на местото на настанот извршила увидна екипа на СВР Охрид и се работи на целосно расчистување на случајот. А вчера во 17 часот во полициската станица во Струга, 27-годишниот АЦ од струшкото село Октиси пријавил дека истиот ден околу 9 часот и 30 минути од неговиот дуќан во непознат правец се оддалечил неговиот татко, 55-годишниот АЦ. Како што соопштија од Министерството за внатрешни работи, се превземаат мерки за пронаоѓање на исчезнатото лице. Повестите од светот, повторно локални теми. Група граѓани влюбеници во Охрид и почитувачи на екологијата само иницијативно денеска спроведува акција за чистење на крајбрежјето на Охридското езеро. Денеска се чистеше потегот кај Лабино, а нивната идеја е со овој настан да ги поттикна сите граѓани, секој да одвои малку време да придонесе за чистењето на бреговата линија. Охриѓани во еколошка акција. Група наши сограѓани денеска само иницијативно спроведува акција за чистење на подегот кај Лабино од отпад. Велат нашиот град не заслужува да се фрла отпад. Организаторите на оваа еколошка акција велат дека не запираат тука, туку дека ќе се организираат да се чисти целото крајбреже од Трпејца па Пештани, Лагадин па се до Радожда. Ова што го имаме ретко кој го има, ова богатство невидено. Ама, кога ќе се свртиш зад тебе и кога ќе го видиш ова, овие гнасоти, кога ќе ги видиш, значи, не можев, имав слики сликано пред 3-4 недели. И сега, реков, ќе ги извам на Фейсбук. Сега, после, не можев да издржам, ги извам. Е, така почна и цела работа. Агрон ми се јави, велит мери, мораме да направиме една иницијатива, да се собериме. Јас реков, тоа дамна го мислам. Значи, треба да направиме еден светски ден во годината, да го наречам, за чист Охрид. Нанче има предлог да се направи иницијатива еден ден во годината да биде прогласен за еколошки ден во Охрид или ден кога сите ученици би се вклучиле во ваква акција за чистење на нашата околина. Слична идеја има и Агромбиба. Вели 21. март е ден на екологијата. Тоа е ден кога учениците ги чистат училишните дворови. Негова идеја е децата не само дворовите, туку да излезат и оваа акција да е спроведат и во нашата околина. Кога видиш на прв поглед изгледа чисто, затоа што има многу органски отпад, што е ок. Ове стапчиња, мапчиња, трски, но под овие, под тревата, се кријат пластика, железо, секакво ѓубре. Значи, ако дојш во мај месец или јуни месец, тревата е порасната и тоа изгледа чисто. Исто како после снег. Плажава треба да е најчиста после снег. Се е покријано, се е бело и супер. Но, уствари, од оздола имат многу работа. Во еколошката акција се вклучи Сдруженијето за велосипедизам, планинарење и екокултура за Шточак. Од таму велат со мал допринос можеме да постигнеме многу. Проблемот тоа разговаравме со мери, ние ќе се собере тука 5, 10, 15 веќе со разно ѓубре. Начинот на кој тоа ѓубре од овде се остане треба да го регулираме, ама дали се надлежните, дали само иницијативно со некое возило, ќе пробаме и тоа да го средиме. Со ние сме човекето хријани ваквите акции да продолжат. Ние како Сдруженије сме на располагање за секаква ваква акција да земеме учество. И мислам дека баш ова е пролетен период, добро е крајбрежјето на Охрид, калето, планинските излетнички места со едни вакви заеднички акции да ги чистиме. И еден апел до сите граѓани, несовесни ги наречам, да не фрлаат ѓубре. Голабовски вели дека треба да си ја чуваме природата затоа што ова богатство ретко го има во светот. Охриѓани, иницијаторите на оваа еколошка акција се категорични дека оваа акција ќе продолжи и во иднина. Во Охрид денеска започна училишната лига во мали спортови што ќе трае до 24 мај, денот на сесловенските просветители Кирил и Методи. Учествуваат ученици од сите основни и средни училишта во општина Охрид.
Во Охрид денеска започна училишната лига во мали спортови за основните и средните училишта. Основците и средношколците ќе се надпреваруваат во футсал, пинг-понг, шах, одбојка, баскет и атлетика. Во градот Охрид, еве околу спортскиот центар Билјарни извори, има доста терени кои што се на располагање и на учениците, меѓутоа и на сите оние кои што не се ученици. Од една страна, од друга страна спортските сали, од трета страна се разбира и дека и сите оние кои што се директно инволвирани во процесот на физичко образование на учениците се активно вклучени во тој процес. Морам да ги пофалам Сојузот на училишни спортови на градот Охрид, кои што еве пред десетина дена има активност поврзана со и околу спортски активности на учениците од основните училишта. Во Велгошти еве денес имат втора активност преку фудбалската лига, повторно во насока на и околу собирање на децата. Според Јанев, видливи се напорите и на локалната самоуправа и на градоначалникот Бакрачевски во насока на развој на спортот во Охрид. Видливи се напорите и на локалната самоуправа и на градоначалникот на Обштината Охрид, господинот Никола Бакрачевски, во насока на и околу осовременување прво на спортските објекти, после во раздвижување на спортскиот дух, значи не само на училишната возраст, туку и на професионалните екипи поврзани со и околу развојот на Охрид, понатаму со понудата на спортските терени на сите оние кои што сакаат спортските активности во насока на припреми на спортските екипи да ги вршат во Охрид. Професорот по физичка култура Јоне Станковски вели дека мора да се вложуваат средства во спортот, особено кај учениците, зашто, како што вели, ваквите спортски лиги се база за идните професионални спортисти. Се надевам дека во наредниот период ова нема повторно да дојде до момент да на една поголема пауза, туку во континуитет овие лиги ќе продолжуваат затоа што се сепак во интерес на децата, во развој, за здрав начин на живот на децата, за нивниот развој. Значи се она што овај го правиме за нив, и повторно ќе кажам, значи огромно незадоволството пред се на смеаните лица на децата се она кое што како фидбек го добиваме. Училишната лига во мали спортови ќе трае до 24 мај, денот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи, кога ќе се знаат и најдобрите во сите спортови. До тогаш еднаш или два пати неделно ќе има надпревари во различен спорт. Вклучени се сите основни и четирите средни училишта во Обштина Охрид. Организатори на училишната лига во мали спортови се Сојузот за училиштен спорт од Охрид и Обштина Охрид. Во Охрид денеска започна и училишните игри без граници. Организатори и изведничкиот одред Пионер, од каде велат дека радува интересот кај најмладите за спортување, дружење и тимска работа. Во организација на изведничкиот одред Пионер во основното училиште Братство Единство денеска започна училишните игри без граници. На денешната прва активност што се одржа во спортската сала на училиштето, учествуваа повеќе екипи кои се надпреваруваа во различни вештини. Според Николче Костовски од изведничкиот одред Пионер, младите се повеќе се вклучуваат кон спортските активности заради дружењето, но и заради стекнувањето вештини. Денеска игрите се организира во Братство Единство, каде што има над 200 учесници. Со тоа се кажува дека игрите се земат поголем интерес, односно младите се повеќе се вклучуваат кон овие активности кои веќе придонесуваат за поздрав и поактивен живот. Пред се овие игри се овдека за да се дружат, да се забавуваат и да научат нешто ново, стекнат нови пријателства и вештини кои и исто така имаат можност да ги видат некои работите кои ги работиме ние во изведници. Пред се треба да изразам голема благодарност до сите директори на училиштата кои ни излегуваат до пресред, ни ги остапуваат училишните сали како и што соработуваат со нас за време на сите активности. Исто така голема благодарност до локалната самоуправа која го поддржува овој проект во целост и го прави се од година во година се помасовен. Вкупно се пријавија 524 ученици од сите национални припадности, така што заедно денес ќе се дружиме сите, и македонци, и турци, и албанци, и египјани, и македонски муслимани, и роми.
Посебно задоволство ми е што овој пат имаме уште помасовен одзив за реализација на спортските активности. А се тоа нормално од особено значење, затоа што на овој начин децата го поттикнуваат својот надпреварувачки дух. Исто така се учат како да ја развиваат тимската работа и секако дека ги сваќаат придобивките од реализација на самите овие спортски активности. Проектот Игри без граници на извидничкиот одред Пионер е целосно поддржан од Општина Охрид. Во дневникот на одва почитување и графички приказ на временската прогноза. На дневникот ви благодарим за вниманието. Пријатно.